Најавите денешните настани. Есенската кошничка според министерот за економија дава ефекти. Според синдикатите, трговците ја изиграле мерката. Иницијативата Збогум Буково вара итно решавање на проблемот со депониите на Буково и Мауцкер. Струшкиот затвор ќе се преадаптира во комплетно женски затвор. Шест нови авиолинии од Охридскиот и Скопскиот аеродром од идната година. Викендов започнува зимското сметење на времето. За најавените и за останатите настани од денес ќе ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Гледајте не. Трпе Инвест ви донесува метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме сончево и надпросечно топло време за овој период од годината со максимални 17 степени Целзиусови. Во текот на ноќта, петок кон сабота, ќе превладува претежно ведро и свежо време. Во сабота под влијание на циклонска активност на југ од Скандинавскиот полуостров, во северозападна, западна и југозападна Европа ќе превладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд, кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Врнежи од дожд се очекуваат и во Шпанија и на северот од Италија. Во останатите делови од Европа претежно сончево и топло време со појава на локална облачност. На Балканскиот полуостров утре ќе превладува претежно сончево и многу топло време за овој период од годината со појава на локална облачност. Во северните предели зголемена облачност. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 18 до 25 степени. Во Македонија во сабота, по свежото утро, во текот на денот ќе превладува претежно сончево и многу топло време за овој период од месец октомври со појава на локална облачност. Ќе дува умерен југоисточен и источен ветер кој што ќе достигне брзина до 15 км на час. Утринските температури ќе се движат во интервал од 2 до 10 степени, додека пак максималните дневни температури ќе бидат во благ пораст и ќе достигнат од 15 до 24 степени. Во Охрид во сабота, по свежото утро, во текот на денот ќе превладува сончево и топло време. Ќе дува умерен, слаб и југоисточен ветер. Минималната температура од 8 степени, додека пак дневната ќе достигне до 19 степени. Во Охрид во недела и понеделник, по свежото утро со температура од 7 степени, во текот на денот ќе превладува сончево и топло време со дневна температура до 18, односно до 20 степени. Во вторник, сончево и топло време со максимална температура до 20 степени Целзиусови. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на нови потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет.
Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Министерот за економија Бесар Дурмишиу верува дека есенската кошничка дава ефект и дека цените на производите се намалени за 5 до 10%. Сепак истакнува дека ако има драстично покачување на цените по престанок на важење на мерката, ќе бидат превземени поригорозни мерки. Председателот на Сојузот на синдикати пак, Слободан Трендафилов, смета дека од последната мерка за ограничување на маржите на основните продукти, граѓаните не виделе улеснување на животот, туку виделе уште еднаш алчноста на трговците. На крајот од месецов истекува мерката за ограничување на маржите на основните прехранбени производи од есенската потрошувачка кошничка што ја воведе владата. Министерот за економија и труд Бесар Дурмиши смета дека есенската кошничка дала ефект. Одредени производи се намалувани цените од 5% до 10%. Имаше одредени производи каде што цените се намалени многу малку или воопшто, како на пример лепот, млекото и така на така, имаше и маслото за јадење, но имаше и производи каде што цените се намалени повеќе од 10% или проценти, како што е месото, зеленчукот, како што е млечните производи, кашкавало, сирењето и така на така. Она го кажа и синдикалните, според нивната потрошувачка кошница во октомври, значи цените за храна пијалоци се намалени за 935 денари, да не јас грешам бројката, оние го објавиа ова вест, така да, значи одлуките на владите дават резултати, ова се чувствува во джепот на граѓаните. Председателот на Сојузот на синдикати на Македонија пак Слободан Трендафилов смета дека мерката не го олеснила животот на граѓаните, затоа што трговците ја изиграле. За жал, трговците го искористија периодот кога владата најавуваше дека ќе се донесе ваква мерка и што направија, прво ги зголемија цените и синдикалната минимална кошничка во делот на растот на храна на трошоците за храни за пијалоци беше зголемен за некаде околу 750 денари за месец септември, а сега за месец октомври е намален за 960 денари, што ќе каже дека трговците беа алчни, на грбот на работниците повторно се обидуваат да заработуваат и зголемените цени кои ги зголемија во септември само ги намалија во октомври и повторно останаа со истиот профит кој го имаат. За жал, во Македонија можеме да гледаме само зголемување на алчноста на трговците, на штета на граѓаните и на работниците и сметам дека владата треба да превземе навистина поригорозни чекори за да ги спречи ваквите појави. Доколку од следниот месец по истекот на важење на мерката, цените драстично почнат да се покачуваат и тоа се согледа преку контролите на Државниот пазарен инспекторат, министерот Дурмиши вели дека ќе донесат поригорозни мерки. Во наредниот месец очекуваме пак намалување на цени поради тоа што стапи на сила, значи законот за нефертрговски практики и се очекува, значи за новите зали што ги имаат во маркетите кога ќе ги продаат со поевтини цени поради тоа што ќе се применува закон за нефертрговски практики. Ако случајно се случува, значи ако трговците ги покачуваат драстично цените и ако го видиме на терен со Државен пазарен инспекторијат на терен, ако го предвидиме дека се покачени цените, тогаш ќе донесеме поригорозни мерки. Од Сојузот на синдикати се надеваат дека ограничувањето на маржите согласно законот за нефер трговски практики ќе профункционира, но не се преголеми оптимисти пред се поради недоволниот капацитет за контрола врз трговците. И тоа што гледаме на терен е дека навистина слаб е настапот на инспекторатот, не поради тоа што не сакаат, туку поради тоа што имаат многу мал број на луѓе кои треба да исконтролираат огромен број на трговци. Сметаме како ССМ дека треба да биме вклучени во начинот на креирање на новите мерки кои ќе ги креира владата за ограничување на маржите, имајќи во предвид дека две третини од тоа што го предвиделе е токму од синдикалната минимална кошничка, а ние пресметуваме истото и знаеме најдобро што е потребно. Законот за забрана на нефер трговски практики стапи на сила на 28 септември и предвидува повеќе од 2500 земјоделски прехранбени производи да имаат ограничени маржи до 10%. До крајот на годинава, по законот, ќе се даваат предупредувања до трговците кои ќе ги покачуваат цените, а казни ќе има по нова година. 20 граѓански организации, 5 местни заедници од Општина Охрид и голем број загрижени граѓани се организира во иницијатива Збогом Буково, со цел преземање активности за сензибилизирање на јавноста и барање од надлежните за ургентно решавање на проблемот со нестандардните депони Буково и Маутскер.
Иницијативата Збогум Буково, составена од 20 граѓански организации, 5 местни заедници од Општина Охрид и голем број загрижени граѓани, се организира да преземе мерки за ургентно решавање на проблемот со нестандардните депонии Буково и Мауцкер. Во наредниот период, со планираните активности, сметаме на зголемување на бројот на поддржувачите на иницијативата и приклучување на поголемиот дел од граѓаните на Охрид и околните села. Првиот чекор е барање на средба со локалната самуправа со цел прецизирање на досега преземените активности во насока решавање на проблемите со депониите, како и планираните чекори во таа насока во идниот период, велат од Збогум Буково. Оттаму подсетуваат дека со националниот план за управување со отпад, оваа депонија е оценета како високо ризична за животната средина и заради тоа требаше да биде затворена најдоцна до 2020 година. Бараат Општина Охрид и Општините од Југозападниот Плански регион најтно да се договорат и вклучат во регионалниот систем за управување со отпад, да се надминат сите административни бариери и да се отвори регионалната депонија во Новаци, со цел да се заштити здравието на над 50.000 граѓани на Општината. Итно да се покрие целото урбано и рурално подрачје со садови за селекција на отпад, кои би ја намалиле запаливоста на депонијата и, конечно, да се изврши затворање и ремедијација на депонијата. Понијата Буково од страна на искусни и докажани оператори во таа област. Во моментов, ситуацијата со депонијата е загрижувачка затоа што телото на депонијата е во запалена состојба дополнето со површински пожари, чадот кој ги содржи најканцерогените и најмутагени диоксини и фурани е носен по природен пат во долината на Косалска река и стигнува во градот и околните населби. Според препораките на УНЕСКО, депонијата Буково требаше да се затвори во 2020 година, додека во планот за затварање на нестандардни депонии во Македонија, депонијата е ставена на листа од 25 приоритетни нестандардни депонии за решавање, односно затворање. Според планот, рокот за затворање на непрописните депонии, вклучително и на Буково, бил од 5. месец 2021 година, продолжуван до 10. 2023 година. Овој рок не е испочитуван и Буково продолжува да го труе Охрид и да влијае врз здравието на граѓаните и врз природата, вклучително и Охридското езеро. Сепак, регионална депонија за Југозападен Плански регион на кој припаѓа и Охрид се уште нема, а проблемот со загадување на почвата, воздухот, површинските подземните води, како и негативното влијание врз биолошката разновидност, земјоделското земјиште и здравието на луѓето од нестандардната депонија се уште е присутно во општината, реагираат од Збогум Буково. Оттаму констатираат дека и покрај напорите на надлежното комунално предпријатие за санирање на постојаниот пожар на депонијата нема многу видливи ефекти, бидејќи проблемот е во телото на депонијата кој е постојано во запалена состојба. Посочуваат дека најголем процент од отпадот се депонира измешан без претходна секундарна селекција. Ситуацијата е алармантна, што говори фактот дека токсичниот час се спушта и на другата страна во Ресен. Реагираат и бројните туристи во летниот период, а дел од патот Охрид Ресен кај депонијата е црна еколошка точка каде буквално не се дише. Ситуацијата ја влошуваат и дополнителните пожари кои се подпалуваат од собирачи на отпад, а по периметарот на депонијата нема ограда, велат од Збогум Буково. Апелираат на итно преземање мерки за конечно затварање на депонијата, бидејќи, како што велат, нема нови рокови за пробивање, а без здравје се е ништо. Струшкиот затвор во населбата Теферич ќе се преадаптира во комплетно женски затвор. После преадаптација и подобрување на условите, планот е женското одделение од Идризово да се префрли во Струга. Струшкиот затвор ќе биде пренаменет во комплетно женски затвор. Казнено-поправната установа од отворен тип која се наоѓа во населбата Теферич во близина на градот Струга ќе биде реконструирана и наменета за сместување на женските осуденици од земјава. Планот е да се направи адаптација, подобрување на капацитетите, а потоа женското одделение од затворот Идризово да се префрли на Теферич. Ги видовме состојбите, ги видовме капацитетите, ја реактуализиравме идејата за отварање на комплетно женски затвор во Струга, со тоа што би се преадаптирале доста работи, овие затвореници ќе бидат преместени во друг. Одма штом се договориме со сите коалициони партнери. Се договоривме да подготвиме еден идеен проект за почеток и тогаш ќе знаеме за колкави финанси станува збор.
Струшкиот затвор има два ката и шеталиште. Опколен е со зидови, има двор со зеленило и ограда. Нема посебно обезбедување. Капацитетот на објектот е 60 затвореници, но со доградба и адаптација може да се сместат и 80 затвореници од низок ризик. Го промовиравме идејата за да затворот Струга да стане женски затвор. Условите во затворот ни се, мислам, капацитет имаме доволно. Мислам дека треба мало интервенција, реновирање и политичка војла за со цел да се измени законот, да се донесе идејата да се реализира. Состојбата моментално ние, мислам, како што е, има треба нешто да се интервенира, капацитетите треба да се зголемат. Од април годинава со новото законско решение во Струшкиот затвор се сместуваат само осудиници за дела од небрежност. Според надлежните, затворот во Тефирич, кој е од отворен тип, нуди добри услови за ресоцијализација на осудениците. Местоположбата на затворот е тоа што е сега моментално близко до градот, чему се дава можност на жените утре задутре да го искористат сите погодности да работат во градот и со цел истите да бидат ресоцијализирани. Министерот за правда вели, во сите затвори во земја во условите се лоши, потребни се поголеми инвестиции. Значи, во ниједен затвор во државата состојбите не се сјајни. Така да каде и да одиме, го гледаме истото, не е вложувано со децении. Во населбата Тефирич, каде е сместен казнено поправниот дом, има голем број семејни кујки. Соседите со години бараат дислокација на затворот, без разлика на профилот на затворениците, кои што се сметаат за осуденици со нисок ризик. 6 нови авиолинии од Охридскиот и Скопскиот аеродром идната година. Во процес е подготовка и вториот повик кој треба да се објави во следните неколку недели, бидејќи има силен интерес за воспоставување на нови дестинации, информира заменик председателот на владата и министер за транспорт Александар Николовски. Нови дестинации од Охридскиот и Скопскиот аеродром. Од Скопје директно ќе се лета кон Барселона, Дубај, Лион и Штутгарт, а од Охридскиот аеродром кон Истанбул и Милхаус, истакна заменик председателот на владата и министер за транспорт Александар Николовски на денешната пресконференција. Со гордост можам да кажам дека од 30 март 2025 година два пати неделно ќе се лета Скопје, Дубај и Скопје со Флај Дубај. Исто така, со гордост можам да кажам дека од 30 јуни 2025 година два пати неделно ќе се лета Скопје, Барселона, Скопје, со што се отвара Шпанија како дестинација. Од 30 јуни 2025 година три пати неделно ќе се лета Скопје, Лион, Скопје, со што се отвора Јужна Франција првпат како дестинација. Понатака од следната година три пати неделно ќе се лета Скопје, Штутгарт, Скопје, со што се отвара западниот дел на Германија, а секако тука е и Франција. И во однос на Охридскиот аеродром, два пати неделно ќе се лета Охрид, Базел, Милхаус, Охрид. И за мене може би најзначајната вест врзана за Охридскиот аеродром, тоа е дека Turkish Airlines почнува редовно да лета од Охридскиот аеродром веќе од 30 март 2025 година на дестинација Охрид, Истанбул, Охрид, што значи дека Охридскиот аеродром го отвараме како дестинација кон најголемиот аеродром во Европа и аеродром кој што има најмногу конектинг летови, односно летови од каде што може понатака да се лета, што ќе значи комплетно нова страница за Охридскиот аеродром. Согласно јавниот повик, финансиската поддршка е во висина од 9 евра по патник во доаѓање за патници превезени до меѓународниот аеродром Скопје и 12 евра по патник во доаѓање за патници превезени до аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид. Министерот најави дека веќе во процес на подготовка и втор повик кој треба да се објави во следните неколку недели, бидејќи има силен интерес за воспоставување на нови дестинации. Повлечени контејнерите од Грашница кои беа поставени наменски за време на туристичката сезона 2024 година. Граѓаните да не депонираат отпад на локацијата, апелираат од јавното предпријатие Охридски комуналец.
Јавното предпријатие Охридски комуналец ги повлече контейнерите од Грашница кои беа наменети за комунален отпад од плажите Канео и Лабино во текот на летната туристичка сезона. По завршувањето на туристичката сезона, јавното предпријатие Охридски комуналец ги повлече контейнерите од оваа локација, па затоа ги информираме граѓаните, а воедно и упатуваме апел да не депонираат комунален, кабаст и зелен отпад и градежен шут на оваа локација, велат од предпријатието. Контейнерите беа поставени наменски за време на туристичката сезона 2024 година за полесно справување со комуналниот отпад кој се создаваше на тешко пристапните плажи на локалитетите Канео и Лабино, објаснуваат од јавното предпријатие Охридски комуналец. Викендов почнува зимското сметање на времето. Викендов 26. спроти 27. октомври започнува зимското сметање на времето. Стрелките на часовниците ќе ги поместиме 1 час наназад, со што времето во 3 часот ќе се смета за 2. Зимското сметање на времето почнува секој последен викенд во октомври и трае до последниот викенд во март следната година, кога повторно настапува летното сметање на времето. Во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Најмалку 65 лица загинале во налетот на тропската бура Трами на Филипините, а уште најмалку 20 лица се водат како исчезнати. Илјадници луѓе останале заглавени во поплавените подрачја, некои чекале помош на покривите од куките. Администраторот на Канцеларијата за цивилна одбрана на Филипините соопштил дека 9 региони низ земјата пријавиле смртни случаи поврзани со тропската бура. Спасувачките операции се во тек, а на терен се ангажирани околу 1500 полицајци. Оштетени се повеќе од 1000 куки, а речиси 300 патишта и мостови се непроодни. Поморските врски се прекинати во повеќе од 120 пристаништа во земјата. Повеќе од 2,6 милиони луѓе се погодени од поплавите, а околу 320 000 биле евакуирани, соопштиле властите. Најмалку 3 лица загинале при уривање на хеликоптер во Атланскиот океан во близина на брегот на Нигерија. Хеликоптерот бил упатен до крајбрежен објект за производство и складирање на нафта, соопштила нигериската државна нафтена компанија. Во хеликоптерот имало 6 патници и 20 членови на екипажот, поради што се стравува дека бројот на загинати не е конечен. Нигериското министерство за воздухопловство соопштило дека екипажот на хеликоптерот изгубил сигнал за време на летот од крајбрежниот град Порт Харкорт до бродот за складирање нафта, јавува Ројтерс. Портпаролот на Министерството за воздухопловство изјавил дека во потрагата се вклучени сите расположливи ресурси, вклучително и војската и авионите кои летаат ниско. Председателот на Соединетите Американски држави Џо Бајден со официјално извинување на индијанската заедница за злосторствата извршени против домородните народи за време на интернатите на индијанците од 1819-тата до 1970-тите години. Во текот на овој период, владата на САД основала и поддржувала интернати на индијанците низ целата земја, чија цел била да се асимилираат децата на домородците од Аљаска, американските индијанци и домородното население од Хаваи во културата на белците. Многу од децата кои ги посетувале овие интернати претрпеле емоционално и физичко малтретирање, а некои и починале, соопштило Министерството за внатрешни работи на САД. Во Соединетите Американски држави имало повеќе од 400 такви училишта во текот на повеќе од 150 години. Рускиот председател Владимир Путин, кој присуствува на самитот на БРИКС во Казан, дури им дозволил на странските новинари да му поставуваат прашања, пренесува BBC. Но прво прашања му поставиле неколку проруски ориентирани новинари кои му дале можност на Путин да го одржи своето класично обраќање кон Западот. Новинар на BBC, добро упатен во сите прашања кои се однесуваат на Русија, го изрешетал Путин со прашање и поприлично го налутил моќниот лидер. Путин одговорал со неговата класична блага насмевка на лицето. На прашањето за завршување на војната, која Путин упорно ја вика операција, одговорил како и секогаш досега дека се подготвени да ја разгледаат секоја опција за мировен договор врз основа на реалноста на теренот. За ништо друго не сум спремен, рекол Путин. Тој му дозволил на новинарот на BBC да постави уште едно прашање. Тоа било поврзано со неодамнешните разузнавачки извештаи на британската служба MI5, во кој било наведено дека руската разузнавачка агенција иницирала операција која се уште е во тек со цел да се создаде постојан хаос на улиците на Британија и Европа.
Ви благодарам што ме подсетивте на тоа прашање. Тоа што го велите е целосна глупост, му рекол Путин на новинарот со поизразена насмевка. Новинарот веќе немал можност да поставува прашања после тоа, а светот уште еднаш го добил надреалниот поглед над ситуацијата на Путин. Вклученоста на Северна Кореја во војната со Украина, Путин ниту ја демантирал, ниту директно ја потврдил. Го завршуваме првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кој не следевте. Пријатно!